И покрај подобрувањето во голем дел сфери од обштественото живење, сепак се уште голем дел од ромите кај нас живеат во субстандардни услови. Неформални населби, без пристап до вода за пиење и електрична енергија. Добивањето на квалитетно образование, здравство и соодветна социјална заштита се нивни секојдневни предизвици. За да се подобри оваа ситуација, Општина Прилеп заедно со представници на ромите изготвија локален акционен план за подобрување во сите овие области. Документ кој наскоро треба да го усвои Советот на Општината, а исто така за прв пат ќе се донесе и детален урбанистички план во делот за нелегалните ромски населби во Прилеп. Веруваме дека со тој јавен документ локалната самоуправа ќе даде посебен фокус на проблемите и потребите на ромската заедница. Не е свойствено во 21 век да ги анализираме потребите на ромите во контекст на пристапот до вода, кое што е универзално основно човеково право, или пристапот до електрична енергија. За прв пат во Општина Прилеп се носи детален урбанистички план и проширување на генерални урбанистички план за 71,4 хектари, каде што единствена цел е да се подобри врз основа на законот за домување, тие населби да станат урбани населби и да можат да ги живеат правата во делот на тоа да бидат и да се планират урбано. Но најголем акцент кој што може да стави општината е се инфраструктурните проблеми. Во тој дел најмногу треба да се вложиме. Младите роми велат дека за жал се уште има дискриминација кај нас, но тие полека почнувале да се изедначуваат со другите заедници. Па најчесто е дискриминацијата на секаде. Во училиште, во институции, па дури и на улица. Сепак некако влегуваат во колосек со останатите и се изнаначуваат и со успеси и со надоградување. По повод 8 април меѓународниот ден на ромите, денеска пред општина Прилеп традиционално беше подигнато ромското знаме. Локалната самоуправа континуирано продолжува да се вклучува во развојот, во образованието, инклузијата на ромското население во општеството. Во Прилеп денеска по повод овој ден ќе се одржи изложба на ликовни дела изработени на мултиетнички работилници, како и турнир во фудбал.